Pozdrav od Kafe Bar Yard, produžujemo se s emisiju za Kumanovo. Evo i uvijek zimski uslovi rabotimo. Angažirani smo ja i kamerman Nebojša Kiprijanovski i danas imamo jednog interesnog gosta. Star Kumanovac, poznata ličnost. Ljubčo Angelovski ili Kumanovci ga vikao Bube. Bube, zdravo živo, kako si? Zdravo, Mace, pozdrav do gledačite. Milo mi je što ste me pokanile u emisiju, ja go gledam ovu emisiju i mnogo mi se dopada. I baš mi je milo što i ja sam gost u vašu emisiju. Evo, ti ki mi kaži na početak, da li je tačno da ova emisija na svite generacije ovije postari i vraća emocije i na neki način osoznavamo neke kvalitetne rabote koji su bili u to vrijeme i koji su se premenovali u svakodnevnom životu? Da, sa koga i da razgovaram, znači kad se sretnemo prijatelji, ke zapravimo mu obet nekoj naš drugar, prijatelj gostuvaje i tačno mi gi vrati sećanja, navirav emocije. Trebalo je ovakva emisija jedna da ima za Kumanovo i za Kumanovci. Baš mi je drago što ide i nadam se deka i ke produži i ke traje s godine. Mnogo je работа kad će vidiš nešto staro, nešto što smo zabravile i nekoj gost ke ne podsjeti na tija vremenja sa slike, sa zborovi i milo mi je. To je vreme, evo i ti ga pamtiš, to je bilo dosta, za razliku od svega, pomirno vreme, svega vreme na trčanje, na zarabotovačku, borba za opstanak, a u to je vreme rabotalo se od toliko do toliko, popladne odmor i posle organizirajućeg života kako sakaš sam. Tačno, to je vreme, mi možda kažemo, neko ki kaže lošo, koji ne znaje, koji ne ga je živeo to je vreme, kaže lošo bilo. Znači, stvarno je bilo ubao, sve je bilo sredeno. Rabotiš od 7 do 2 ili od 8 do 3. Posle toj, apsolutno, taj rabota ne ti interesira. Možeš u kafanu, možeš sa društvo, šetanje. Znači, subota, nedelja, vikendi, šetanje i male smo sredstva i da prošetamo, da uživamo. I malo je para i za kafanu. Za sve i malo pare. Znači, mi društvo redovno od rabotu, subotu, nedelju, obavezno u subotu smo se viduvali društvo od rabotu. Ja sam rabotajao jugturist, znači moji kolege, kad se dogovorimo subota ili petak posle rabotu na sedenku, opušteno, bez da razmislujemo za nešto, kako da nas kažeš to, mora da misliš jutre otkud je najdeš pari ili jutre što ke rabotiš ili profit da napraviš, znači golema razlika. Posle kada razložimo detaljno jugturisti, kada ni kažeš rabotaja si tamo, na početku da ne kažeš, Bubi, ti u koji del na grad Kumanovo si roden? Ja sam roden u centar na grad, znači star del na grad, okolo staru crkvu. Znajemo deka kuće su se uvek pravile okolo crkve. Tu su počinjale gradovi. Moja kuća je 100 metra od staru crkvu, izgradena je 1926. godinu. Dedo mi, kako... Ovo da pokažemo dokument, evo ta pija. Ovo je kuća u vreme na Kraljevini Jugoslavije. Kraljevina na Srbiji, Hrvati i Slovenci. Znači, to je original dokument. To je kupeno zemljište od Turci. Koliko vreme godeo ti gradeje kuću, znaš? Pa ja koliko se sjećam, kako su mi kažuvali, 3 godine. Znači, ta što se te dovoljako u staru crkvu kuće ne je, tako li? Da. 100 metra u staru crkvu prema Ćanzovu pekaru. Prema Ćanzovu. Ovo je sve sačuvaje. Da. Ovo je bogatstvo i za tvoju familiju i za, evo se ga, druga strana ovdje kad nešto ima. Takse plaćani u to vreme. To je Kumanovo imalo mnogo mlako žitelji i privilegija je bilo da imaš ti kuću u to vreme, pa da go napraviš, pa još poviše. Da, pa i da kupi zemljište i da napravi. Znači, on je uspeja i da kupi zemljište i da napravi. I hvala mu. I pokažemo sliku i od tvojega dedu. Evo, ovo je interesantno, ovdje kad gledam ga ovije, takseni market sam mnogo neobičan. Da, Srba, Hrvata i Slovenaca, što vi kao. Da, Kraljevina, tako je bilo. Ovo je kad zemeš dokument i više mirna glava. To je kad ostane u familiju da čuvamo kako dokaz. Da. Eto, ovo je...
Не сум видеа до сега доста интересантна работа. А еве га, дедо кој е направил тој? Кажи ми прво, он што е работае? Он е вие мајстор, предузимач, значи имае групу, како данаска градежни компанија вие, он имае групу со кој су градиле куќе по Куманово, значи тие по центар куќе на ново познати луѓи, дедо ми со своја група ги е правија и може да кажу да се пофалу дека дедо ми е направија едно крило, еден дел од изгорену школу, односно данаска Крстеми Сиркови и Браќи Младиноци. Значи, школа кога е градена, дедо ми со екипа едно крило правија, еден дел. Значи, он има заслуге у градбу на школу? Да, да. Браво, Бога ми убава работа. Живеја 95 години. А баба ти што е работала? Баба ми доматинка, дедо ми ја заработувала, не се дала дома. Дедо ми 95 години живеја, баба ми 111. Што да што немаш документ некој или фотографија кој да работаја у школу, како е ише процес, убава работа? Тој, да, немам од тој. Имаше куде исто калдрму на улицу, нашу улицу, он го ставља калдрму со дедо Коле, комшија исто наш. Значи тој по налог на општину. Калдрму ставлява на улицу, туј сам и маја слику, али не знам, негде е загубено. Е, Бубо, пиши ни како е било детство. Во тој време кажамо дека сви генерации во тој време су биле задоволни, мало е другарство, дружење. Ти си бие веројатно повише надворна со как, со деца од мало и тако е. Па, биле сме стварно, значи, освен школа, кад сме ише по школу, док ја трајала школска година, школа, дојдеш, учеш дома, или па маси леп со црвен пипер и искачање на двор, а преко лето, па од савале до вечер. Па еве, те чуни лепи мас и црвен пипер, сви ги генерации израснаја на еко да, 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 да. Толку ли е било укусно и сладко? Леп е бија месен, ми имасмо фурњу до нас, сетјам се дедо Спасо беше фурњаджија. Данеска е тој три брата пекара. Туј дедо Спасо печеше леп, баба ми ќе однесе на даску пече слева, измесени и стварно убави. Кај ќе ги донесе само леп, може да едеш. А још кај ќе му ставимо маска од путер данеска и црвено пиперче од озгора, стварно уживање. Ево да спомнеш некои другари од малу кај сте играли како деца да ги... Кога памтиш од тоа време? С кого си проведуваја највише време? Значи, прв другар, имаше слика туј негде, Сашо Спасич. Прво, ја и он смо генерација, бе смо ја и он заедно, значи, мала, досадјање е... После, вај да не е? Не е тај двојица, смо ја и Сашо. Ке го покажемо, ке ни наиде. Добро, после ке го покажемо. Иначе, еве, другари од малу. Еве да ги покажемо, другари од малу. Туј смо ја, Жарко Денковски, Дзеки Дзекуш, молер, најболји молер у Куманово и Тони у ЦКБ банку работи, Тони Стефановски. А иначе другари сме биле Дуле, Бошиста сега, Наки Влашче, Томе, мала ни е била, Даце Витаминка, Бог да ја прости. Да, овој сте ниде пред твоју куќу. Овој е... пред куќу на Јанчо Јанчевски, што беше председател на извршен совет на град, а сега е адвентистичка црква, сега ново управива. Тој го бутнава стару куќу, тој седима на тие слубички. Што сте највише ви играли како деца? Како деца, значи, највише топка, джелик, соде, жмурка. А интересно е, еве, прошу емисија, кажува еден соговорник, вика, кај ќе падне снег, вика, прави се снешко, вика, па се гајамо цел дан со стопке, а туј се санкате надоле по улицу. Па тачно, само туј не сме имале много... Туј... Не имало много простор туј, да. Да. Више смо се санкале, значи, ке земо санку и ке го влечемо до Чински пут или на куде е гробишта, и ќе се пуштимо тамо, јас сам рекорд-товарија до Житомел отиде еден пут. До Житомел, пред Крстеми Сирков школу, до Житомел отиде.
Da. Tega nije imalo kola mnogo. Ne, malo, puštimo se, ne veše Treća Makedonska bulevar, veše jedna tesna ulička. Ne imalo kola, puštimo se od ozgora. Obično do Krstim i Sirkova, ali jedan put zalezne mamot, idemo do Kružni tog dolje. Tatko i majka što su rebotali? Ovo je slika od... Ovo je tatko mi. Evo ga da pokažemo. Tatko mi je počinat, znači roden 22. godinu. Bije Šnajder, jedan od najdobri Šnajderi u Kumanovo. U Biljanu je rebotaje i sjećam se Šnajderi, kad on bi na penzioner, Šnajderi što besu u Kumanovo tu i vikale su ga da sedi u dućan, za da misli ljudi da on raboti tu je. И кога ти платиам дневно само да седиш каде мене улетам. Мајстор што е работа е многу полека. Една неделју ке шија панталони, али стварно ги е правија мајстор. А каде сте имале дуќан? Не сме имале ми дуќан, работа е у Билјану татко ми цело време. Добро. И пошто беше инвалид, со седну ногу и још едну ногу скрши, падна од слуве каде нас и доби пензија инвалидску, многу млад. А мајка ми што е работала? Мајка ми е работала у ЧИК. Добро. Интересно е, имамо многу и стики овде као од школски дани, кога се ти учија. Еве, ја ви покажаја прво овој стик од Дегунајо. Еве, ова е... Тоа е од забавиште. Од забавиште. Еве, да. Стика. Учителка е било, да го спомнемо, Рада Мучевска. Да, Рада Мучевска. Дорите жена. Да. Дори музичар. Да, да. Рада Мучевска. Знаеш ли кои се овде као некои на стике да ги спомнемо? Па, еве, ово е Гордана Ковачевска. Овој беше Светлана Цеца, ама не знам презиме како беше. Ово е Снежана Доневска. Други не можеш да ги препознам. Ева некој збора да кажеш и за учителку Рада. Ти го памтиш пубо и Рада беше стварно многу фина учителка. Многу мирна, многу фина. Многу не е сакала, многу во не водила и ја на њу се сеќам све најубаво. Знам дека и Дори професор, Бог да ја прости, и он, познавае сам ги и нјега, и бесмо и пријатели такој, али кад се он разболе, она га е водила, шетала га, значи многу добра жена, многу пријатна, значи све најдобро за њу. Да, дека сте и поголема група на деца. А после се запишуваш у основна школа, каде учиш? Крстен и Сирков. Еве, да покажем едно слико, ова е веројатно од... Да, тоа е од Крстен и Сирков. Мислу дека сме одека шесто оделение. Благуна Стојановиќ ни беше класна. Доле е Зорица Георгиева, Јасна Поповска, Снежана Доневска. Верица Митевска, Рајна Тушевска, Персида Малинска, Еу Горан Ред, ја, Сашо Денковски, Зоран Поповски, Часлав Максимович, Максимовски уствари, Томче Алексовски, на тие се. На прекрасна твоја генерација. Да, да, да. За жал, пуно ги нема. Па овдека сте неде преко 25 деца. Да. Неколку збора и за твоја класна. Класна... Што би ја предавала? Благуна Стојановиќ ти предаваше српски. Исто беше прекрасна жена. Прекрасна жена, борец, много се е борила за нас како клас, за свите. Помагала ни е, разбирала не, значи, увек кад сме имале проблеми, разбиране. Знам, јас има еден случај, домашни проблеми, сакала е да ми помогне и ми е помагала. Супер жена. Ово е веројатно до основна школа? Исто. Ово е од прво до четврто одрење? А од прво до четврто, тоа е у ствари слика на сестру ми, Вера Зафирова, пошто и моја учителка, јас сум го по неја туј, туј е сестра ми, исак не ги знам, забравија сам ги кои су у школа. Ебе да кажам, сестра ми живи у Београд? Сестра ми живи у Београд. Колко време е тамо? Од 76 година. Она работи тамо? Работеше у Војно-технички институт, сак е пензионерка и супруг е пензионер, значи двојни лица, двојица, у пензија.
Још останујемо од школски денови, од клупу, е од ека до талбу се сви наредени, убава слика. И та е, ова е можда и од осмо одделение. Значи, Гордана Јовановска, Часлав Максимовски, Апостол Давидовски, ја, ова е Јове изгледа, Будимир... Будимир Трајковски? Не, Будимир, не знам, почина, млад почина. А ова е Урда, Раце Урда. Благуна Стојановиќ, ова не се сетим, кој е Сашо Денковски, Љубица Спасиќ, докторка у пензиот иде, Светлана Стефановска, ту е Гордана Петковска, Персида Малинска, значи много јак клас му биле, Зорица Георгиева, много јак клас му биле, све да. Јаки деца, јаки ученици. Да ги спомнемо овие генерација, пошто убави спомени имате свите. Да, да, стварно е много убаво било. Еве и овој. И овој, али мислам дека овој до четврто одделение, само да ви дали, ова е Вера Зафировска, да, ова е сигурно четврто одделение. Први ред Доневска Снежана, Верица Митевска, Љубица Спасиќ и Персида, мислам дека е у први ред. Контактираш ли со вие некои луѓе од... Па, с... Пече с душе, да, контактирам. Ете, на Фейсбук. Можда смо малци у годинама, па имамо Фейсбук такој, да се допишујемо, да се чујемо. Еве, ова е многу интересна слика. Сви озбилни гледав негде у табло или куде? А, ова е техничка школа. Матура? Матура. Значи, матуранти, четврта година, нешто такој... Ова е било 75-та година. 75-та, да. Да, 75-та година. Имаше некоја акција у школу шишање, нешто као дугачки косе, битлци, запнава се директор и професори, шишање, шишамо се, не сте доволно, шишајте се јошен пут. Па ја и Звонко Костовски од револт шишамо се лустери. Леле, какви проблеми сме мали. Звонко, кој беше Звонко? Звонко Костовски, работеше у ФЗЦ Дечко, сак е пензионер, живи Денко Драганов. Со снаочаре дечко, миран дечко, повлечене, тако е. А да ги кажем овде кои се на слику бубе? На слику Благица Крстевска, Драган, презиме сам го забравија, исто Драган од Паланко е дечко, Маријана Манасиевска, Сак Јовановиќ, Јагода Јовановиќ, Кирич, Кирич, како му имеше? Кирич, автошколу што има. Да не, не мога Сашо Чириќе, брат? Не, не, не. Чуморчицки, како Чуморан, како га ви казва. Миле, Љубе, полицајец у пензију, Мирослав, полицајец у пензију. Дејан, Дејанов Желјко, отиде у Ријеку да живи, не смо чуле глас од нега више. Томе Димитријевски, исто са ку пензију, отиде. Савица, Светлана... Савица Чибак ли? Не, Савица... Савица, не знам кој беше презим, и Славица Божиновска. Славица Божиновска, муж во Арс, на Арса жена. Аха. И она учила се с мене. И горе, Ефто, Прилепска пивара, Бране Чико, Близнак, Христе Аргировски, Чедо Макрешански, Војче Крстевски, Власто, за жал, много млад отиде, после средњу школу отиде Власто Спасовски, професор Јане Карамфилов, Сладјана, Перо Јакимовски, значи... Кој ти бија класен у техничку бубе? У техничку Милутин ми беше класен, професор по македонски, исто много добар човек. Ја имаше еден проблем у техничку школу на први едну белју, и сакаше да си бегам у гимназију. Тој пари се с некој или? Не сакајќе у гужу такој, има смо тој у техничку праксу. И тие рендиња у руке, налете едно девојче, такој у гурање, гурнава го, јако го дрше, турпија и туј го изгреба. И се запнава професори по мене, поготово Микиќ,
kako si mogao devojčicu da povrediš, pa ti ovo, pa ti ono, i ja ki si begam od školuke do gimnaziju, počne dokument. I on kad razbra Milutin Mitić, što je rabota sa tebe, zašto ti ne ideš na času i kod Mikića, vikam, profesore, malo tretira me, vikam, i ja ki si u drugu školu. Neke ostaneš, on me ostavi u tehničku školu. Znači, čovjek stvarno borac. Pa tu ste pokraj tehničku, u blizinu bi bilo i Sokolana, tu ste se igrali u dvore, sigurno. Da, mnogo. Pokojni Angel Dimovski, Herera ga vika smo, i futbol naučijene, i koraci košarku da igramo. Još košarka ne beše toliko popularna u Jugoslaviju, do onoj svjetsko prvenstvo u Ljubljanu, kad bi namo svjetski prvaci. Od tak počna na svaku ulicu da se pravi koš, svugde da se igra košarka i prvi koraci ne naučija Angel Dimovski na suku. Da objasnim, Angel Dimovski je, on jače onaj velišanac, ali je mnogo rabotaja u boksu u Kumanovo. Ja, mome mu je sin, ovo je sad Brkovi. I Brane. I Brane. U priliku ga pozdravljamo, tako da i te čovjek ima golime zasluge za razvojni sport u Kumanovo. Ima, tačno. Generalno, tehnička škola ti je bilo dobro. Da, da. Drugarstvo je malo, sve je bilo okej. Mnogo dobro je bilo, stvarno smo živjeli i naš klas, bez smo dva klasa mi u tehničku, po 40 duše, 80 smo bile od drugu godinu do četvrtu. Naš klas biše mnogo složan, interesno, to je vreme, znači to je vreme, mnogo slave, ne se slave sva, ali svi što su slavile slave, mi godišno ide smo barem na 15 slave, jedno 15-20 duše odbrani od klas, da. Bravo, ubovo. Išli smo po slave, stvarno otidemo, pa onaj, uživanje u detstvu. Ali Bube, da pokažemo jednu interesnu sliku ovdjeka, mnogo snijeg i puno djeca, ti ga ne kada što se rabote ovdjeka? Ta je slika od škola, od Krstem i Sirkov. Znači, taj godina mnogo snijeg padna, mnogo imaše snijeg. I napravimo snješka, iskućimo, tu su dve, tri odeljenije, iskućimo da se slikamo, dva, tri klasa. Iskućimo da se slikamo, jeste ga, mnogo su sitne slike, ne bi mogla da kažu imenja, ali u ovo vreme, nisu u toj vreme ubavo, radost. Ubavo uspomena, da. Ovo je, verovatno je, kuličanstvo što je furnja. Da, to je stara. Poni motorče li ovo, ide toče? Da, poni motorče, to je tatko mi kupi. I malce, to je vreme, nemaš skuteri, nemaš motori, ali vrtenje po gracu. Vidio, u toj vreme rijetko se je bilo da imaš motorče. Imalo tega poni, a 5-4 imaše. Mnogo rijetko je Javoviće, Zetka, tako li? Da, imalo je neko je tako, ali mnogo slabo, poviše ovije poni. Pa neko i društvo se formirava tamo, poni. Ja nesam bio u toj. Samostalno zavrtiš nekoj krug, do Sveti Nikole, do ovamo. Evo, a u toj vreme pa da kažemo u kontekst na razgovor, pa pokrije motorčini imalo je pezejac, trištač, zastava, pićo i ovo je, da li ovo je Mini Moris ili... Ovo je Mini Moris, drugar mi Vane Viličković, znači dve, tri besme u Kumanovo, Vane kupi drugar mi i besme na studenu vodu na vikend, vikam čekaj da se slikam do auto sa njegovu kapu i auto, vikam da iskoristim nešto od tebe tu je. Respomnimo Vaneta, on raboti se go vodovod. Da, ne znam da li je otišao u penziju, treba da je u penziju, ne smo se čuli. Sa kaj bi da te prašam da ga produžimo razgovor, a zaposluje se u Jug Turist? Da. Pre to je kudje si rabotaje? Nigde to je, znači ja kad završi, prvo da kažem deka beše na mašinski fakultet, otide i počne dobro, prv semestar, dobro, redovno, svaki dan. Ali u moju grupu, Jako Angelovski, do mene sedeše Andonovski Vančo od Počani. I stalno zajedno tako na vežbe, na predavanja. Dječko veše finansijski mnogo jak. Tako mu direktor, finansijski jak. I počna drug semestar, počna malo da zastranuju, da idemo šetanje, puno pare, pa i auto mu donese u Skopje, on imaš i položeno, pa kafane, pa druženja, pa ovoj. I ja zapostavim fakultet, gledam deka propadam. Deka ništa nema da bih. Ja izbjega od njega i od toj društvo bjega. I ga pokažu na sliku, ima ga, evo ga, ovo je Vane.
Ванчо Андоновски. Само да не искам забравиш мисто Андоновски, што работи? А, Ванчо Андоновски работи у Зоил Македонија, работеше и како се растури Зоил Македонија, мислам дека има приватно друштво за осигурување. Значи тој ти е вој другар од факултет? Од факултет. Добро. Ева ги тај слика тамо и туј сме со снега. И ово е со снега. Значи, ептен, со снега почнемо. Се со снега контактираш или слабо? Контактирам, да. И факултет не га заврши? А, од туј бега ја у Битола. У Битола за две години, значи рекордно, редовно све, завршив у вишу школу со враќање. После тој отиде, значи чим заврши, одма отиде војско служи и кога се врати од војско имаше акција за вработување. Чека да покажемо сликовото војско кога каде служи војско? Војско сам служија прво 37 дена у Белу црква обука, пошто имаше положено возачки. Чисто формално беше, доби C и E категорију тамо допунски доби, вози камион и после 37 дена Топчидер Београд. Од Топчидер Београд ме спуштива у центар. Јас сум служија војску у главу на Југословенско народна армија, генерал штаб на ССНО. Возија сам генерали и адмирали с кампањолу. 11. Кој година е било тоа? Тоа е било 80-81 година. Значи Тито каде умреја, така? Да, и после Тито сам ја вија. Ево ти една слика од војско. Тој ми е другарче од Прилеп, Симе Гиновски. Со снега и ден да нас контактирам, други некој тешко ги што работи се визе? Дечко работише у тој металец, или како се викаше? Металец Прилеп. Металец Прилеп. Сега нешто приватно работи, не знам што. Добро. Веројатно и од војско имаш се драги спомени. Па. Едно големо искуство ипак да водиш генерала. Да. Не е мога јас тако те време. А, може да кажу дека најболји луѓи, возија сам значи, и капетани, и поручници, и ово, али најболји луѓи су биле генерали. Тие што сам ги возија свак први, кад ќе дојде први, на мене су ми давале по 50 динара. Значи 50 динара, два генерала и еднога адмирала сам. Дужија, фактички, што сам ги возија. На први по 50 динара сум ми давале, ево да ти се наѓе. И плюс сум ми давале пари да ги купују политику. Сваки ден сам купувал политику за сви троица. Добро, тој време политика, политика, експрес, новости се биле најчитани. Да, да, да. Па они се читале време, као војни лица. Да. Возија сам ги до... Кажи ми, дека си био војско, дали си скачаја у чујену Скадарлију, у кафане? Скадарлија, да, позади дом Јана, у Београд, Скадарлија. Случајно, еден ден вози до домја на едноа генерала, остави га и га чека едно-два сата. Кад гледам улаз на Скадарлију, улегна, а ја чим научи више, тој сам, па, 3-4 пут смо иша с другари таму. Да, и мало и познати певачи таму су иште, и глумци, и сви луѓи. Да, да. Да ми го пишеш сега подетаљно период, кад си дошел у Југ-турист. Југ-турист во тој време е бија голем гигант, успешна фирма, ти дојде преко конкурс за вработување, така ли? Да, преко акција за вработување. Преко акција е била масовна? Да, масовна. Од биро ме испратива у Југ-турист и сам многу во бија прифатен. Директор беше Стојанче Реган, презиме сам га забравија. Извареден човек, значи, многу успешен на работу и колеге ме прифатива, така да, значи јас сам бија диспетчер у товарен транспорт. За путнички може да кажу дека линија Скопје, Приштина, Ниш, тие линија су биле, али цел град ја бија, сви фирме су биле обслужувани од Југ-турист, све е функционирало беспрекорно. А товарен транспорт, имале сме околу 180 камиона, од кои 30 да су возиле локал туја, 150 су возиле Европа и Блиски Исток. Значи, нон-стоп камиони... Значи, ти си бија главан да ги дадеш на отсоке кој куде киде? Да, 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 налози да ги се испрати. Ки ми се јави на телефон од, да кажем, од Германију, ке ги спрату од Франкфурт за Дизелдорф или за Минхен или куде има тура,
да добија туру. Мене ми кажуваја Ујко Мијангел дека имало туре за Ирак, за Иран, за Сирију, свугде сте возиле, ни цел свет, но не су ишле. Да, значи, од Европу, имало и од Југославију за Ирак, имаше алумина, извезуеше за Кувајт, имале смо туре алумина Кувајт, што ги е најболја тура била што су сви сакале, али од целу Европу, од целу Европу за Ирак, Иран и за Сирију, мислу дека боља фирма у Југославију не имало од Јуктурис, била смо меѓу водечки фирме у Југославију, негде Автомобилско Београд можда су биле појаки, али Јуктурис е бија меѓу најаки фирме за... Кои сте врсте на камиони имале све? У старт Бесоа, јака сам се запослија, Камази, Фапови, после тој почнамо да взимамо Магируси, па Сканије, па Фијат и Веко, значи, со тие Фијат и Веко, биднамо стварно многу јаки, здрави камиони доби. Оние Камази, сетјам се дека отиде до Ирак, наамо се товарив еден во друг, па се донасам. Значи, издржа се 3500 километра, наамо се враќа товарив ги некои, мислам, наши камиони ги товарив. Али беше милост, еве, рецимо, јас сам ишел за Истанбул често. У Истанбул, кога ќе отиду на паркинг, да си најду камион, да си дојду, камиони, Јуктурист, камиони, камиони, попусретнуеш камиони, наши автобуси за Истанбул што су биле. Тако да, стварно сам работајал една фирму што се диву. Да, и многу, многу имало и интересантни доходопштини од Јуктурист. Предани кажеште кои доходопштини, некои случаи Јуктурист, еве да спомнеш луѓи с кои си работаја Јуктурист, а из кој ден данас имаш многу убаву комуникацију и видување. Па, еве, ти га спомна Ујка, значи, Ангел Лазаревски Шајче, еден од најдобри работници, еден од најдобри шофери, човек што не ја застануваја. Значи, доваѓа, само прегледа камион, дефеци нема, одма поваѓа на пут, одма иде на пут, човек што ја стварно многу работаја. После може да кажу Жике Камаз, па... Чекај, Жике Камаз, тоа што има фурњули? Не, не, тоа е Живко, он ја бил путнички, не ја бил товаран, ага, Живко, добра. Италијана. Он ја бија, поздравјам га и нега, поздравјам га и Шајчета. Значи, Живко е бил путнички, али ги знам. И Раде Богдановски, Моми Ивановски, Стојчо Николов, имаше Ратко. Благе Петролица. Благе, да, и он у пут... Добро, беше у теретни потија у путнички. И он е стар што е возија автобуси, Љупче, Љупче исто. Љупче Лазаревски ли? Љупче Лазаревски, да. И он е легенда. И он беше товарен, па Жике и... Гене, па Ласте Зафировски, Палче, па Димитар Стаменковски, Диче, Славе Костовски, значи, луѓи што стварно... Тоа се биле педантни луѓи, професионалци у работу, и нинја работа и на сви други кои се работале, Јуктуристи го дигнале на пиедестал на успешни фирми у Куманово. Стварно луѓи што су разбирале, значи, у денешно време тие GPRS има, води га по градови, води га по путишта. Тој време они не су имале никакви услови, да кажемо, за работу, али су знале, стварно су биле професионалци. Еви Раде Сургун, да га спомну, Божиновски. Луѓи су биле професионалци, знале су си го работу, извршувале су го работу како треба и за тој Јуктурис. И дешавало се да сидим на терминал со дънови, вручине унутре у камион. Тешко е било, али су биле доследни и су издржувале све на работа. Па било и мало е, да кажемо, ки истовари у Истанбул. Па ке се јави дека истоварија и сак ми ке му тражимо нешто да не се враќа празан. 3-4 дена ке седи терминал Лондра паркинг, обично иде се на Лондру, и ке седи 3-4 дена. Јас сам бија на тај Лондра паркинг еден пут со колегу со камион, и може да кажу дека голема гужва, цела Европа е туја, скупи ресторани, али луѓи су издржувале стварно и уздигнале су га Јуктурис, стварно су
направиле да се купује нови камиони да успее фирма. Добро. Тоа е успешна приказа за Југ-турист. Ти тамо си работаја 10 години или колко? 10 години. Не пуни 10 години, да. Али останали ти убави спомени и треба да га спомнемо Југ-турист у сваку прилику дека е била една од најуспешни фирми у Куманово. Тој ја покажува факти и податци. Тоа е истина, да. Бубе, сега малко да ги прочештеме овие слики. Ја би почнал да овој слику, ти кад си би наја девер. На кога е ова? Ово е Слободан Трајковски Цобе и Цеце. Значи, са Валја јас пију, још спију дома, куде мене другари су се улазаде Слободан, како у своју куќу, и ми довадја Цобе. И ме влече за уво. И ја, што е работа? Ожени се, вика. Ај со среќу нека. Вика, ти ке ми бидеш девер. Ке ти биду, вика, ајде, нема. И стварно, свадба, девер, па и добро, другари смо биле добри. Девер. И убаво пријателство си остана. Куде тебе у куќу су имало много седенки, кога сте биле млади, много дружини. Собирале смо се, да. Песма, шала, па и сте го пинувале, што викави све. Па такво друштво смо биле, да, увек. Значи, весели и мале смо услови да си пинемо, и... али не смо биле проблематични. Обојав дека некој камион? Тој истовара брашно кудеќанство и ја пред камион, значи, пред да работу Југ-турист, кај сам ги камиони, нешто не е влекло. Да. Добро да кажемо, после Југ-турист, куде работиш? Док работеше у Југ-турист, значи Анте Марковиќ кад бидна премиер на Југославија. Може кажемо дека тоа време било многу убаво. Во време на Марковиќ не ли беше така многу пари имаше. Маркетан према 7 големи плати. Да, 7 денара, да. Многу убаво време, дојдемо до големи пари, значи плата голема, многу пари. И ја реши, осеќа се време, значи приватизација ќе почне. И ја зема купи од Лимарско еден контейнер. 6x4, 24 квадрата, отиде потражи дозволу. Значи, јас сам прв наместија дуќан у Табакано. Да нашам комплет Табакана, што е контейнери. Прв дуќан ја га намести. Тој, не сум по неја, имам значи, скицу, куде ми е одобрено, тој да ја постав. Што си продавај у нега? У старт, моја желја пред, значи, док беше Југославија, Бугарија, Тодор Живков, кога се мише по Бугарију, имаше многу бои сокови, оние у пивски флаше, они ги викасва нектари бугари, значи од праско, од кајсију, од јабуку. И јас сам вика, ако некад биде приватно, ако некад си дозволу такво нешто, прво што ќе увезу нектари. И почна камион сокови, истовар, удуќан продавам по Куманово, па увезуеш еден камион, значи почна со стој. Е, после отвори маркетче, дуќанче, прехрана. Работа многу во, многу во, док не се отворива големи маркет и мај маркет. Па и туш после. И такој, да ослабна работа кој нас. И ја затвори. Па отвори текстил. Може да кажу дека сам работај со едно од најболи европски фирме за текстил, Тач. Турски Тач. Работа 3-4 години многу во. После они почнаа нешто не искочива како што треба. Оделива се со фирму тие што ги доведева и ја се тргна. После тој... После ке дојдемо до кашење. До најнову работу, да. Ајде сега, бојде, татко ви е, гледам го дека господин човек на слику. Татко ми, да. Е, многу... Къде... Татко ми е живеја, боемски живот. Маце, бие ли љубител татко ви на капану на седење? Бие љубител, значи пинувае. Маце и оно е дружење со Зарчиња, Среќана и Деги Зарчиња ги чувам, успомена ми останава од тој. Маце су играле и... Се кај дигра Зарчиња, карте се кај дигра во кој? Карте професионалац. За карте професионалац. Сетјам се еден пут игра сва у еден дуќан седнали игра и... Он малце беше наглув. И еден поза него стои и шепка, кажуја ги карте на противника. И ја му викам,
Што кажуеш, бе, викам, они не ме види дека, и татко ми не ме види дека сам дошел. Што му кажуеш, бе, викам, зашто му ги кажуеш карте? И татко вика, нека кажуе, бе, јас знам он што има карте, вика, ја ги знам негови карте, вика, што има. Што играе он, табанет, Роме? Роме. Мајстор е бе? Да. Овој бубен некоја интересна? Овој е од постојно. Од Италија се враќамо и у Словенија малце пауза, туј се дамо да ручамо едно мошче, тако ја викам едно успомену од Словенија. Да. Ева да покажемо слику со твоја сестру, па да го спомнемо, која живи у Београд. Да, туј смо, значи, деца, кој знае колко, десетина година, ако се имае, она е три години постара од мене. Ева да ги поздравимо њему у Београд, они ќе се гледам на YouTube. Да, поздрав до моја сестру, до зета ми и целу фамилију. Идеш ли ти у Београд? Па одамна не сам бие. Одамна, поготово сак ради овој корону не, а сакам да отидам, сак сам слободан, би могај да отидам. Да. Овој другари, малко фрајерска слика. Тој е, ту е Цове, Влајче, пекар, куде е Чанзу, у пензија сак, и Наки Влашче, отиде у Скопје да живи, работеше у Сковин, еден од главни у Сковин, и отиде у пензион. Много добро друштво, много добро другари. Сковин тој беше за сокове? За вино. За вино, да. За вино. Овие Фершпет, Сковин фирма. Еве ова е исто во ова слика со своји другари. Ето е Ванчо од Кочени и Виктор од Кочени и ја у Скопје. Тој време кад почнемо да попеснуваме како млади. Млади, да. Како вика младост, лудост. Па да. Бубе, таа интересна слика, да ми го дадеш, ќе го покажемо. Овој ми е после... Тој си бија млад. Да, овој е после војско. У пуну снагу, што викам кумалаци. Да, 26 години. Можда му кажу вечна слава на фото око Живко. Значи човек... Живко Мокра, чувени. Мокра, да. Легенда. Е, поздравлям негову фамилија, го поздравлям, значи, свите. Човек е вие шампион. Шампион човек. Значи, и другар, и човек, и како... Фотограф. И он е много добар фотограф, а и много е сачувае слики вредни за Куманово. Сакаја ете, сликаја човек и останали со пуно записи, што е добро. 78 година се одржува чувено светско првенство у Београд у бокс. Да. У која Југославија тега освоје 6 медали. Имамо 6 финалисти, ама не земамо ни едно злато. 6 сребра и една бронза. И едну бронзу. Значи, тоа е, на финале беше ја, од Битола се летнамо и отидемо ја и Ванчо, те од Кочани, отидемо и га гледамо финале. Значи, 6 сребра, од кои Мехмет Богуевци беше најблиско до злато со Руса, мислу дека га тепа, али дека беше меѓу први, веројатно се очекувале некоја од овие други ке земе злато, да не биде све злато, неправедно изгуби од Руса. Чекај да се подсетим, мако е, да га вратимо пјум. Во финале беа Шакирович, Ристич, он изгуби Богуевци. Богуевци. Качар. Слободан Качар беше. Не, у ствари, Слободан изгледа бронзо, освои Тадија Качар. Тадија беше. Тадија Качар беше у финале. И Вујковиќ со Стивенсона. Драгомир Вујковиќ, да. Вујковиќ со Стивенсона. Имам ги слике, сликаја сам ги од близко, сам ги сликаја. Спушта се до ринг и сам ги сликаја. До мене беше... До мене седеше Педро Гамаро у публику, седеше Педро Гамаро и со снега се слика, не знам тие слики куде се. Очувани. Што га тепа бенеше Педро Гамаро. Добро, у тие финалисти с Ческо и Бела, реално Вујковиќ имаше најтешкога и Ристич с Ангел Херера беше страшен боксер. Да. Не могаја да победи никако. Да, сетјам се тога дека го изсвиркамо руску химну, значи едно 5 минута беше концерт од свирежи против руску химну, кад га прогласувава Русија против Богуевци. Значи, мислу дека туј стварно требаше Богуевци да земе злато. Али ето. Али, тоа е една од најболји генерацији у историја на југословенски бокс, таа екипа, предводена од чуеного Бруно Храстински. Бруно Храстински, да. Много добра екипа е била. За жал, наш АЦ изгуби несречно Аркада. Али, ебе, пише нега ти сам доживе, кад си бие у пионир, сала била пуна. Сала пуна, едвај улазаш, едвај, стварно, едвај улегнамо. И седе смо малце повисоко, па се јас спушта доле.
stvarno beogradska publika, možda i malo i od drugih gradovi, saka boks. Sakale smo gustvite Jugoslaviju, sakale smo i bokseri. Boks je bio jedan od najpopularnijih sportovi i najvredniji sportovi. Od olimpijade uvek su donaseni medalje. I publika je stvarno navivala, stvarno očekuvali smo barem jedno zlato, da sve beše fantastično beše. Ali da kažem, Buber, ja onda konkurencija je bila strašna, Kuba, Sovjetski savez, tega istočni blok, boks Srbije, nevjerovatno jak. Da, da, pa ruska škola, da, i istočna Nemačka, da kažemo, i oni su imale Poljska, ali Jugoslavije, posle Kubu i Rusiju, mi su deka smo imale najjak boks, najdobru školu. Pa na kraju krajeva naš grad ima i dva olimpijce u boks, Ace i Ređo. I Ređo, da. Rijetko koji ima u Jugoslaviji, sem Slobodan Italija Kačar od bivši Jugoslavije. Od Vojvodine, da. To je bio u Ohrid, otidemo sa drugara u Ohrid na odmor, pa u toj staru čaršiju jednu sliku. I interesno mi je, slika me drugar mi tamo na staklo se gleda i on. Da. Evo je ovaj slika interesna. To je od Kalemegdan. U Beograd. U Beograd, da. Atrakcija je bilo Kalemegdan. Pa da, ja posle vojsku, pošto otide da se podsetu kude sam sve vozija starešine i tu sam dovedjavikam, čekaj da imam uspomenu. Ovo je Bubi ulogu na konobara. Da, te to je u Lotos imaše jedna svadba i fale sa konobari, drugar Buco Lotos, Šeherzada, vika, drugar ke pomogneš i ke pomognu me, nema problema. I Lotos je bio tega mnogo atraktivan. Mnogo, stvarno je. Uvek je bilo gužba. Koliko vrijeme ne raboti? Odavno ne raboti, mislim. Pa mi su desetina godine ne raboti. Kao uopšte, Lotos odavno ne raboti. Kulturno zabavan život je Bube u toj vrijeme bio sastavan na svi generacije, mladi. Da. Imao je Kristal, Kuba, igranke u Sokolanu. Lovac, da. Lovac, evo da pokažemo na sliku. Tu smo u Kubu, znači Buco, Gordana, devojka mu na Bucu, ja i Vane Veličković. U Kubu? U Kubu sede smo. I uvek je bilo puno? Uvek, muzika, puno i ubavo, znači bez problemi. Veselili smo se, ali niko na nikoga ne zlomislio, niko ne pravio problemi, što u današnje vreme je teško. Čekam ovu sliku da ga objasniš, ovo je mnogo interesan detalj. Taj slika je od Biljanu. Biljana firma je bila... Isto mnogo jak. Da. Biljana, šivačka firma, od dela su pravile, znači jaka firma. Tatko mi je rabotaja u Biljanu. I ovo je pred novu godinu delenje na paketčinja. Tu je sestra mi, znači sestra mi negde desetina godine. Tako je da ovaj slika je negde 62. godinu. Desetina, negde 60. godina. Možda i pišuje. Da, ovo je poštovanje prema vašeg tatka, koji je bio vrhunski šnajder. Kumanovo je poznato u to vreme po dobri šnajderi. Evo i Branko Slamar. Da, da, i Slamar. Čuveni i vaš tatko i mnogo drugi. Da. To je od vojsku. Jel? Da, društvo od vojsku. Gdje na... Pa mislu deka ovo je baš na proslavu za novu godinu. Za novu godinu proslava i se slikamo, pogolemo društvo se slikamo. Ja sam tu i pozadi. Ovo je Balić, ovo je Nuhiju Abdulrahman, Abdulrahman Nuhiju. Ovo je Čanović, ovo je starešina njega pamtu. Ali Bube ostanao je da se zbori dan danas kada bi kao Kumanovac je vojska i škola života. Da, da. I šteta što vojska nema više u Kinase. Esa ga zavrvi nešto ispuštio od vojsku. Kad od ideja na Topčider, slikar beše Miloš Radović, sin na Duška Radovića, beogradskog dojena, pisatel. Pa i režiser mi su da je bio. Pa da, Duško Radović. I njegov sin beše fotograf, znači slikaše ga primjerni vojnici, kad će dojde za Bukvicu slika, ali dečko beše malce ualen. Mace, beogradski mangup,
Tako da iskačeće se s vozilo i sakše se sedi doma, vozilo da mu bide doma. E sad, Duško, čovek, stvarno čovek, dovadja kude nas u kasarnu i vika, mojega sina ga trzajte od Beograd, dok je u Beograd, ke pravi problemi. Pratite ga negde na drugo mesto, da bide čovek. I stvarno ga isprativa, ja ga nasledi kako fotograf, pošto ja sam bio amater fotograf, i ja ga nasledi. Ovo su sve slike što sam ih po pola slika, je tako je. Ta obdeka vesela, zapaljena atmosfera, što vika. Isto u Biljanu, ovo je pa neko je slavlja ili predno... Učestno vašeg tatka. Da, tatko mi tu je. Eve, majmunče, gledam ga, ovaj čovjek, mnogo me čuvaje kad išuje. Kad sam išao u Biljanu, mnogo me čuvaje. Majmunče, zabravim ga ime. Ali pa je nešto proslava okolo novu godinu tu je. Da. Biljana. Tu je negde 60. godine. Kad će se čuje vezde kad drugar zemaja ki se venča ili dovegu buduću ženu, pa odmah se dogovara, ti kje mi vidiš kum, nema problema, stareko, odmah... Da. Mnogo je bilo, da kažu, pragmatično i jednostavno vreme. Znači, i malo je slučaj, dečko i devojka, da kažemo, ide godinu, dve, tri, pa očekuješ. Znači, kje bide, kje se zima, znači, ozbiljna vrska. Ali malo je slučaj, dva, tri dana, dram, ja kje se ženu, kje se ženu, gotovo, ajde, i svadbi se, stvarno, bogato vreme, bogato je bilo. Bogato i malo je pare. Eve, točak. E, tu je sliko da joj prašam, znajete li kude je? Mora da je vidu. To je slika od Projece, tatko mi je vozio od Projece, bili smo do Kiselu vodu, svega ono što ima taj raskrsnica tu je, tu je, ovo je negde karši dva jelena. Ovo je vaša majka. Majka mi. Moram njom da go pokažem sliku. Da, u uniformu. Ona već čuvala i tebi i sestrovi. Da, to je nosija makedonska. Ovo je slika, mislim kako niko nema u Kumanovo. Da. 15.3.67. godinu. Tito i Jovanka u Kumanovo. Da. Evo. Откуди ти воја слика на тебе? Тој, сак не може да кажу, другарама, пријател, на моји браќа од Чичу, слика, слика го, и ја му викам и на мене едну слику, од Титу, значи, кад су биле у Куманово, кад су шетале, и... Ти памтиш ја то Тито каде бија у Куманово? Памту, да, 3-4 пути доваѓаја, памту, значи, увек сам бија учесник у тие. Тито и Јованка, ексклузивна слика од Куманово, кад су биле. Slikale naše fotografije. Da. Što tako je bilo teško da dojde fotograf nekoj da se približi, ali ete, uspeja. Evo i ovaj slika. Ovaj slika je od ekskurziju. Ovo je u Hrvatsku, mislim da je i u Pulu možda je. Ja, Ćirić i Hriste Argirovski. Da. Ekskurziju četvrta godina niz Jugoslaviju. Ovo je? To je tehnička škola, možda je negde treća godina. Ovo je u boju? A možda i četvrta, da, možda i četvrta. Znači, ovo je prvo polugodije bilo, pošto se lusteri šišamo. Mitić, tu sam ja. Krstevska Svetlana, Tome Dimitrijevski, Čedo Makrešanski, Hristo Vojče, Zozon, Žike Cvetkovski profesor Jesaja, Čale Angelovski, Pero Jakimovski, Pero Boškovski, Dule Kostovski, Marijan Božinovski i Đoši. Ete, u ova fotografija, u ovi spomeni, Preko da sad zborimo buve, treba sve da spomnemo neka pred krajnja tvoj radan vek, ti si reportaja u jednu specifičnu instituciju, to je zatvor u Kršenje. Što ti je bilo radno mjesto? Radno mjesto mi beše instruktor, znači instruktor sektor resocijalizacije. Znači, moja rabota beše da, prvo, da održavam zatvor, ali održavanje, s pomoć neosudenih lica.
kada dođe osuđeno lice u zatvor, otvara mu se karton i se prašuje za sposobnosti za работу, što je работаја, kako je работаја. I od taj karton ja dobijam informacije što taj čovjek može da работи. I ja sam gledaja, znači da ga uklapam u работу. I sada, interesno je kako u vojsku i kad džabe radi, džabe ne sedi da proje vreme. Ljudi tugujev kad ja dođem. Ima neko što mnogo teško ga podnese tu i работу. Koliko tu je limit na osuđenost? Koliko godine najviše se lega? 3 godine. Do 3 godine se da, ali ne znači da je osuđen do 3 godine. Možda je osuđen 15, pa 12 da odlega u Idrizovo, 3 tu i da ga odlega. Znači, ne su se laki zatvorenice, ali osuđeni lice. I sada moja работа je bila da ga uputuju na работу, sa tu i работу naučim nekoj zanat. Znači, ajde ke работи, разбира малце vodovod, ali uz работу работи i bide vodovodžija da posle uspeje. Drugo, organizirali smo sa tehničku školu i kursevi za varioci. Pa ima nekoliko dobri varioci iskočiva što jedno dete me sretnuje i mi se mnogo zafaluje, vika, eve, работу u Švajcarsku, vika, dobru statninu imam, dobra sam platen, vika, hvala vi što mi dadeste zanat, varioz da bide. Ima smo isto od zemljodelsku školu prehramben smer, profesor Jedovaljasa imaše kurs za pekari, pa nekoj od tija dečki bi nava pekari, eve gledam po nekoliko kafane deca što su završile tamo, što su naučili. Sada ne prašam, работаје се една институција која треба на некој начин да ги ресоцијализира тие луѓе кои се осудени за кој за што и работата е била доста да кажу тешка. Тешка и хумана, да. Хумана работа, али што си ти заклучија од тој твој работа кога си работеа за затвор Кршење преку друг пут да кажу хумановски какви се тие луѓе? Значи има видеа сам луѓи што су сватиле дека су направиле грешку и дека су дошле да си го служи в казну. И дека су сакале да работи, сакале су ангажман да биде ангажирани за да не седи во собу цел ден и да размислуе. Значи има па може да кажу 70% луѓи се ресоцијализира. Значи, заинтересира се за работу, тражи в работу, сакам да работу. И од најтешки дела, да кажемо, луѓи што су ги прошле тие години, су тражиле работу досадно ми ја сакам да работу нешто, стави ме негде, па му најдеш работу, ангажираш га. Тако да, с наши ангажмани, тие луѓи су многу полесно проваѓале. Еден човек 2 години што одлега, сретна ме у град и вика, фала ти много што си ме малтретираја, вика. Ја мислиш у почеток дека ме мрзиш, вика, малтретираш ме. Да. Али кад свати дека га правиш за моја добро, вика, так сам увиде и фала ти много, вика, много си ми помогнае да пројду поубаво. Ја сам казну заслужија и сам ослужија, али сам проше поубаво с тие работе, с ангажмани. Е, сак и мало и луѓи што сака да си спие цел ден, да не искача. Значи, не су сакале. Има и луѓи, слушам повратници, пошто јас сум у пензија, слушам повратници, искочија надвор па направија белју, али... У овој прилику се кајали би некоја посебно да поздравиш пред крај на овој наш разговор? Еве, поздравјам ги сви кумановци, поздравјам ги сви мои другари, не може да ги наброју, пошто су пуно. Поздравјам ги мои колеги у затвор Куманово, мои драги колеги, со сви сам останаја добар и ви сакаја да ги виду и па да седну со снима. Значи, поздрав до сви добри луѓи у Куманово. Хвала ти пуно и нас да ќе се видимо друго прилику па да разговарамо. Надам се ја и фала што ме поканисте, мило ми е што сам бија гост. Толку за данаска, поздрав од Кафе Бар Јард и све најбоје.